Четворица припадници на финансиската полиција утрово во 5 часот и 20 минути упаднале во домот на пратеникот Јован Јаулески од ВМРО-ДПМНЕ и 2 и пол часа вршеле претрес, при што ги одзеле двата мобилни телефони на неговиот татко. Моите родители работат во Скопје. Станот во кој се вршеше претрес е сопственост на мојата мајка. И кога некој ви упаѓа дома в зори, секако дека ќе бидете вознемирени, вели Јаулески. Единствено ни кажаа дека постапуваат по налог на Кривичниот суд Скопје и дека се работи за некаква предистражна постапка, додава тој. Позитивно правните прописи, дали има или нема основ, ќе се проверат. Дури и да има основ, симптоматично е што тоа се случува баш денеска, кога треба да се гласа недоверба на владата. Ако ова е начин да извршат притисок врз мене, длабоко се лажат, затоа што нема ништо на светот што ќе ме поколеба да се изгласа денес недоверба на владата. Пратеникот од редовите на ВМРО-ДПМНЕ вели дека ова го чувствува како политички притисок и дека нема да потклекне на истиот. Инаку мајката на Јаулески работи во ФЗО, а неговиот татко во ЕВН Македонија. Не знам дали е тоа случајно или не, но јас едно ќе ви кажам дека ова се последните крици на режимот во заминување, дека денеска конечно ќе се стави на крај на оваа хунта, која што никогаш повеќе не смее да ѝ се повтори на Македонија. Финансиската полиција упаѓа кај пратеници. Ова се последните злоупотреби на хибридите кои ја девастираат државата, реагираат од ВМРО-ДПМНЕ. Точно е дека утринава имавме претрес во дом во Скопје, но не сме знаеле дека тоа е дом на таткото на пратеникот. Претресот е извршен со наредба од суд, а во соработка со обвинителството, велат од финансиската полиција. Инаку Јован Јаулески е од Струга, а ова е негов прв пратенички мандат.